Опа! Браво, Жил. Здраво. Јаболката од кај ти? Мирко Димчевски, ако знаеш. Да. Ако сакаш, земи на Мирко Димчевски. Теке, кој се викаше? Куртишиќ Ќамил. Куртишиќ? Ќамил. Ќамил. Да. По колку ги купи, Ќамиле? Не ги купим. Но? Валлај ти кажам отворено. Му продавам, ми дава една надница. Колку надница ти дава? Ми дава 10.000. 10.000. Да. А колку кило ти даде сабајле? Не сабајле, он прекјучер ги донесе. Колку ти даде? Еве ти, четири дана продаем, да ги видиш. Да ги видиш. Еве ти. Негов список, негова работа, негова све. 418 килограма. Да, еве четири дана ми донесе. По колку да ги продаваш? Како да иде? Како да иде? Како да иде? По која цена? Па еве четири, пет, пет, па онда остае три, два, како да иде? Према роба. Како да иде роба? А човекот од кое село? Мирко Димчевски од Трубарево, бе. А, Мирко Димчевски. Димчевски може да знае. Видиш. Ја имал сум и полномоќни све, само ми е крадат со свечан. Полномоќното не признаваме. Не може да продаваш. Добро, да, ако не може, туѓа стока не може да продаваш. У реду. Своја стока. Ќе се збереш и ќе ти земеме јаболките. Може сега. Ја не знам. Земи, земи. Да знаеш. Ако де, ја не кажам ништо. Ако земаш, земи. Ако земаш, земи. Глав нема. Ќе ги земем. Ако де, земи. Ај. Мери, мери. Киро, молим вас, само овој документот да не... Добро, ќе ти га дадем. Да. Ќе дојдеш после горе. А, у ред, у ред, у ред. Вечерва, драги гледачи, ќе се обидеме вашето внимание да го задржиме на препродавачите. Точен податок за бројот на препродавачите во земјава не постои, иако се работи за една не така мала група луѓе од најразлични категории. Најкрупните и најопасните дејствуваат според сите елементи на најорганизирано подземје. Сакале ние или не, нашиот живот е непосредно врзан со дејството на овие современи пирати, чија крајна корист потекнува од две страни, од производителот и купувачот. Тие се со нас и за време на криза на некој производ, а тука се и кога на пазарот не се знае што ќе се прави со некоја земјоделска стока. Препродавачите може да се категоризираат во разни групи и според податоците постои можност за една социјална и економска студија за нивното постоење. Меѓутоа, останува фактот дека и покрај засилената контрола од страна на инспекциските органи, нивниот број не се намалува. Нема, нема. Добар ден. Добар ден. Здраво, жив. Здраво. Како се викаш ти? Славе. Славе. Што работиш, Славе? Ете, продавам патлиџани. Од каде ти патлиџаните? Па ги купи. Каде ги купи? Тоа е на човек. По колку ги купи? Ете, тие се 2 динари ги давам, 3 динари. А колку ги купи? Па 20.000. А вие пензионер ли сте? Пензионер. Колку килограма имаш сега домати? Тоа е, ете, тие се. Има ли 200 килограма? И, 200 кило. Нема ни 100 грама, овие ситни се. Гледај, овие колку теже овој. Славе, ќе престанеш со работа. Ќе оставам, кажи ми, ќе оставам. Нема да ме дираш. Ќе оставам. Молим те, ќе оставам. Ќе те земемо да те даеме на судија за прекршај. Ќе ме, знам за тој, ќе ме казнете, ама сите работи и ја работам. Ете, така да ти кажам. Не само ја ти кажам. Има ли повеќе овдека? Молим? Повеќе препродавачи, има ли? Па зар не ги знаат баждарџиите, та ја ти кажам. Они знаат. Како кај мене дека бела коса имам, ја право на мене иде све. Кад да дојде ја тука. Еве две недели. А Славе, стално си тука и за тоа. Две недели не сум дошол, две недели. Само две недели. Две недели. А понапред стално си тука. Па доаѓа понапред, сега не доаѓа. Славе, да се збереш и да си идеш дома. Коцевски Круме. Коцевски Круме. Пензионер ли си, Коце? Не. А што работиш? Ништо, ето тоа. Од кај купи пиперките? Од овде. По колку ги купи? Па не го знам ја од каде. Колку ги купи пиперчињата, килограм? А колку ги купи? А. По 6 динари. А колку ги продаваш? 7 динари. 7 динари. Голубе, како се викаше ти? Голубе Спасовски. Како? Спасовски Голубе. Спасовски. Добро, Голубе, реком ти да не продаваш. На Зелен пазар беше од домаќини. Па јас имам ја поседовен лист имам. Од кај ти е поседовен лист? Ево го, џеп. Дај да видиме поседовен лист. Ја. Уверението. Уверење немам, поседовање немам. Овако, ќе седиш као човек, те пита нешто. Лацо, завршиш ли? Нема. Што продаваш ли овдека? По колку зема? Што по колку? По колку ги продаваш? Динар и пол. Динар, а по колку зема? Шест банки. По шест банки ли ги купи? Шест, пет. Купиме. Да. Ама не е доста, не е како шест банки, богате. Он ме шура мене, дојде да ми помогне, да. Зове га милиционера, нека спроводи. Лична карта да има. А вие дајте ми, дајте ми ваша лична карта. Шура, ми дојде да ми помогне човекот, ни го платиме. Шефкет Таиров. Зашто им омогуќавате да препродават они? 90 динара он печали. Не, тоа е лична моја роба и вие ако уколико не веруете, ево на лице место, на лице место да идемо, ѓе имам ја бостан, а он ме шура, он е дошол да ми помогне мене, значи, да, од Јаболчиште е. Па камо ти лична карта? Немам. Како шурате од Јаболчиште? Немаш лична карта, дошол си овде. Добро, немам извадено, што ќе. Колку години имаш? 17. Нема работа и дојде кај мене овде да ми помогне и да се шета низ Скопје. Е, овој човек има задужење по 1400 динара за оризот, а го продава со цена истакната 1500. За тоа изречена е мандатна казна на лице место од 8000 динара. Стари. Другарче овој га продава за Липковско езеро. Има граф од две цени, 1200 и 1500. Без цени.